Денеска сме на Езерото Матка. Сакаме да кажеме што се сме направили од 2009 година до 2013 година, како и што ќе правиме во наредниот период. Ја би сакал да подсетам дека во изминатиот период, во изминативе 3 години, градот Скопје вложуваше голема енергија и финансиски средства за заживување на овој, да речем, природен центар и, да речем, природно богатство на градот Скопје и на Република Македонија. Значи, како прво, ние заедно со Риболовното друштво и заедно со институтот, во изминативе 3 години направивме порибување со ендемска пастрамка на езерото Матка, како и на Вардар и на Треска. Овде на езерото Матка порибувавме секоја година по 15.000 парчиња риба, така да се зголеми рибниот фонд, да речем, на пастрамката во езерото Матка и се овозможи да луѓето кои што сака да рибарат и како спортски риболов, да може тоа да го прават овде на езерото Матка. Потоа ние ја реконструиравме патеката овде од овој комплекс во Матка во должина од 4 километри. Патеката е долга 4 километри, при што ние реконструиравме некаде околу 600 метри. Затоа се инвестирани некаде околу 5 милиони денари, со што е возможно да граѓаните на градот Скопје, а секако и голем број на туристи кои што доаѓаат овде во Матка, да можат да се движат по оваа патека и да ги гледаат убавините на кањонот на Матка. Исто така, градот Скопје во изминативе 3 години ја поддржуваше и ја финансираше спелеонуркачката експедиција за испитувањето на езерото на пештерата Врело. Значи, експедицијата која што ја предводеше Луиджи Кастрати, италијанскиот спелеонуркач, кој што успеа да стигне во длабочина од 212 метри. Минатата година сметавме дека тој рекорд малку ќе се продолжи, меѓутоа за жал не успеа. Така да се радам дека во некои од следните експедиции тоа ќе се случи. Целта е да и нашата замисла е дека ова е една од најдлабоките пештери во Европа и сакаме тоа да го докажеме. Исто така, во пештерата Врело беше поправена и реконструирана платформата кај што се влегува во пештерата Врело. Заштитени се лилјаците како посебен вид. Овде се работи за нивната заштита, исто така и пештерата Врело и пештерата Крстална. Во наредниот период, значи што следува, ќе продолжиме со порибување на езерото Матка, секако и на Треска и на Вардар, во соработка со, значи, со риболовните друштва и со институтот. Исто така ќе направиме патеката од пештерата Врело до пештерата Крстална. Ќе осветлиме пештерата Крстална, со што ќе овозможиме да поголем број на туристи доаѓаат во овој, значи да ги посетуваат овие пештери. Секако дека ќе обрнеме големо внимание на афирмација на овој комплекс како туристичко место за градот Скопје, да што повеќе и граѓани на градот Скопје, заради тоа што сметам дека и недоволно го познават и граѓаните на градот Скопје, сето она што го нуди овој комплекс, а секако дека и значи граѓаните, жителите на Република Македонија и пошироко, ова да влезе во сите туристички мапи, на сите туристички друштва, со што сметаме дека овој комплекс ќе го добија она за што ние се залагаме. Секако дека овој комплекс дека ќе треба да добие своја заштита, да речем, посебна заштита која што треба да има. Работиме со владата на Република Македонија за да може да се одреди кој ќе биде собственикот или која ќе биде таа институција која по чија надлежност ќе биде овој природен, да речем, ова природно богатство Матка. Се надевам дека во наредниот период и тоа ќе се реши и со тоа ќе решиме кој е одговорен како за неговото одржување, така и за неговиот развој. Ја би сакал да потенцирам, тука е со мене Ирена Мишева, значи која што е пресател на Советот на градот Скопје, кој што извинати од период ни даваше целосна подршка во реализацијата на овие проекти, значи и на патеката, и на спелеонуркачката експедиција, како и на порибувањето. Така да, неопходно е важно и во наредниот период да имаме мнозинство во Советот на градот Скопје, со што она што го ветувам и она што го замислуваме ќе биде
реализирано, а секако и нови идеи и предлози од граѓаните, институциите, здруженијата, невладените организации, кои што ќе идеи кои што ќе произлезат во текот на наредниот период да бидат ставени на дневен ред и за да се донесат позитивни одлуки. Секако за тоа ни е потребна поддршка од Советот на градот Скопје. Благодарам.